Мислам дека не само што не успеавме да останеме имуни на дезинформации, туку и не успеваме да пренесеме точни и проверени информации од самата војна во Украина. Веќе 10 месеци како почна војната, што е малку една година, ние немаме дописник. Ниту еден наш медиум нема дописник во Украина и немаме не само во Украина, туку и во соседните земји, немаме новинар кој што ќе ги пренесе состојбите таму. Од прво лице да е... Токму така. Јавува за тоа што се случува. Токму така. Значи, немаме приказни за бегалците. Немаме приказни за тоа како цивилите во Украина се справуваат со војната. Имаме 6700 жртви цивилни во војната во Украина. Над 10000 повредени. Ние такви информации во нашите медиуми немаме. Она што го имаме е пренесување на информации од други медиуми или од светски агенции. И често се случува да се пренесуваат и полувистини, и дезинформации, и манипулации со јавноста од разно-разни центри на моки. Значи, за жал, таква е моменталната ситуација. Каде е проблемот?